фамилија, јас сум Никикс, добро дојдовте во ново видео. Денеска, луѓе, читаме коментари после долго време, така да прво, сабскрајбни се да станеш Никикс фем, најјака фамилија во Охрид, а и пошироко. Така, луѓе, денеска после долго време читаме коментари, што одамна не сум читал, имам коментари што треба да одговорам на некои коментари што мене ги поставувате, имат хејтери, имат фанови, имат се од се по нешто буквално имат. Прв коментар за денеска е од Јован Прв, а реплеот на овој коментар е од ПВП Мастери: „Да те и црв.“ Па нема, че овде е легенда буквално. А уште еден реплеј под овој коментар е од Амин Демир и „Да излезе крв.“ О! Никикс фем со ова докажви дека се најоригиналните, буквално не само во Охрид, а и пошироко. Наскоро завземаме се. Така, луѓе, сабскрајбни се да станеш, може да сабскрајб дугмето е вакво црвено, така вие направите сиво, сиво немам овде, ама вака отприлика како ѕидов нешто, некоја боја нешто ќе биде, појма немам. Имаме еден хејтер овде, што најмногу, најмногу хејтер досега сум го обожавал, а тој хејтер е од оваа Михаела Стојова. Голем поздрав за тебе, значи те обожавам, мора да се запознаеме која тоаш. Абе, за во Охрид, да, али за пошироко не си, капираш или не? И престани да се фалиш со тие мускули, и други имаат. Значи, јас не се фалам, јас, како прво, за мене јас не си се фалам. Туку ја фалам фамилијата што е зад мене, а таа фамилија е Никикс фамилија, што значи дека јас никој пат не сум се пофалил сам, о, колку сум јак, или то било, или да сум се пофалил. Јас тоа го кажувам едноставно од смеа, да се насмееме сите заедно, да се насмееме на моја шала, така кажано. Едноставно, немој да мислиш дека се фалам тоа као јас сум најјак, нека имат и други. Мене ми е гајле за други, буквално сам за себе си гледам и тоа е тоа, тоа е тука фактов буквално. И плюс ми призна дека, абе, за во Охрид си, тоест за во Охрид да, дека сум познат и дека имаме најјака фамилија, а не дека за во други градови немаме, ама по нејзин коментар така изгледа. А за пошироко не си, капираш. Фанови, јас мислам дека на ова ништо не разбравме, така да одиме на реплеот долу, окей, Перо Зеро коментирал: „Само шишката ти е поголема од бицепсот на Никикс.“ Реши ја, бре! Перо, зверу мој, реши ја, реши ја, еј, си ја искинал Макс, Макс ја искинал. Така да, Стрелска Б легенда. Не сум јас легенда, вие сте легенди. Така да, нема што тука. Харун Кинг, ова е добар коментар, буквално, најмногу коментар, најубав коментар ми постави детево. Никикс, иначе поздрав голем до Харун Кинг. Никикс, ако станеш многу популарен, да не ме забореш. Ха, се забркавам, најјак си. Хештег Никикс фем поз најјак си. Не сум јас најјак, вие сте најјаки. Така да, Никикс, ако станеш толку познат или многу познат, не, никој пат памтам кој како ме следел, памтам кој и зошто ме следел, памтам кој и какви коментари ми имат пишано на видеа, така да немојте да мислите дека, еј, сум се кренал или јас убавим, па не враќам на коментари, едно друго. Кога и да ми пишете на Facebook, на Instagram, секој пат враќам. Значи, ретко е многу да не вратам, буквално. Пишите со мерка, буквално, не во типот на, а, ова, ова, ова. Саќате, и јас вас да ви спамам, и вас да ви досадвам така, нема да ви биде добро, така, мислам дека е тоа во ред скроз. Петти коментар, Мија Крстевска, поздрав голем до тебе. Ставре професионалец, најдобри. И братот Ставре е професионалец, ама и вие сте професионалци, така да нема што тука, буквално. Вие сте најјаките што го држите овој канал и појдете сабскрајбнете му се на Ставре. Имате долу во дескрипција некој линк, малце да, како му беше она, да залетате со тие змејои. И вие сте најдобри, буквално. Маркес, Никекс, шмекеро од малена. Поздрав голем за братот Маркес. Едно срце, вака може? Лол. Хандан Ел Шамс Коцацик. Ништо не те разбрав. Па бога ми, брат, и јас име во твое не го разбрав. Ој, со Перо Зеро, брат, ги решаваме овие. Јован Грасиновски. Хештег Никекс фем, најјака фамилија во Македонија. Стварно, сега со ова докажви дека ние завземаме све. Така да, тоа ми се свиѓа што размислувате на тој начин, буквално, за нормално дека со овие сабои не можеме да завземеме се, ама наскоро, немојте да се откажувате, така да станите Никекс фем, најјака фамилија во Охрид и пошироко, King of Robloxia. Ова е батево, сигурно ќе ме реши сега со овој коментар. Извини, Никекс, ама почнав да те хейтам бидејќи видеава што ги правиш ми се глупи. Океј, брат, Извини, јас за тебе посебни видеа ќе правам. Не, шала настрана, буквално, луѓе, контентот на видеа морат кога тогаш да се сменит. Глеав порано на GTA San Andreas кога сум снимал, сум собирал по 150 прегледи, а сега ќе направам една реакција, па ќе собери 300, 350 и понатака ќе собери доста, доста прегледи, така да едноставно морат контент да се сменит и буквално ќе направам видео како тоа да успееш на YouTube. Сега ќе речете, ам како ти можеш така да зборуваш да успееш, пошто и ти не си успеан. Ќе го докажам тоа во видео, ново што ќе биде, ама само чекам да видам со малце попрофесионална камера да биде снимано. Доколку не можам да најдам и да изнајмам таква професионална камера, ќе го снимам исто со оваа истава камера. Океј, 10-ти коментар, Митревски ХД. Хештег NikiXM најак си. Прво те хейтав, ама сега стануваш омилен јутубер. Е, луѓе, вака. Тој претходниот коментар што кажа во типот на почна да правиш глупи видеа, е па гледаш, едни луѓе си одат, а други доаѓаат и буквално тоа нон-стоп така ќе се дешават, се додека не станам, да речам, некој баш попопуларен јутубер и сите буквално ќе те обожаваат. Да, луѓе, јас се надам дека ви кажав некои работи, изрешававме со Перо Зеро, буквално. Да, тоа би било тоа. Лајкнете, сабскрајбнете на линковите долу во дескрипција, сите овие канали, некои што ги познавам едно друго, можеби ќе бидат во дескрипција, а можеби и не. Немојте да ми се заканвите во приватен чат, затоа што тоа ќе биде изјавено се на YouTube. Така да, лајкнете, сабскрајбнете, да станете NikiXM најака фамилија во Охрид, а и пошироко, и се фалам со бицепсио. Најак сум. И шо ми моите се. Јас сум бил земен, готово. Се гледаме во следното видео и ра па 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 и ра.